господин Мицковски, лидера на най-голямата опозиционна партия в Македония. Што е потврда дека и од оваа страна на границата македонскиот идентитет е константа, македонскиот народ, македонскиот јазик. И е добро што застануваме сите вака обединети, гледаме и други политички партии, дека гледаме представник од кај председателот на државата. За жал, не можам да видам никој од кабинетот на премиерот, што наистина представува голем пропуст и понижување на македонскиот народ, но тоа е тоа, тие се знаат зошто тоа го прават и која е нивната цел. Ова беше исклучително голема можност да се обединиме, да застанеме позади македонскиот народ, на века во Благоевград, да го поддржиме овој клуб, затоа што овој човек има историја при сега изближувал, поврзувал, а не разделувал. Така очекувам и овој клуб овде во Благоевград да ги изближи, да ги доближи македонците во Бугарија, и нека ни е име, и нека ни се може да прави клубови на секаде во светот, каде што има македонски род и македонски народ. Благодарам.